Колешке, вие престанете да ја рушите државата по сите шавови, затоа што никогаш полошо од сега не било од постоењето на самостојна Република Македонија. Наша е платата, госпоѓо. Како можете да се фалите со тир зоните кои што ги направи ВМРО-ДПМНЕ? Ова фабриката Кемет Електроник само ги проширува капацитетите донесена од ВМРО-ДПМНЕ. Во Струга фабриката донесена од ВМРО-ДПМНЕ. Кажете ми нешто што го започнавте и што го завршивте. Се фалите во 2023, па од 2016 беа изборите. Шест полни години сте на власт, ништо немате направено. Абе, што фативте, рушивте, што фативте, исушивте. Да ве прашам, каде ви е Фејсбук и Гугл, каде ви е Формула, каде ви е автопатот од Градско до Битола, да не зборувам сите други ветувања кои што ги имате дадено на граѓаните. Полошо граѓаните од сега никогаш не живееле. Слезете меѓу луѓето, прашајте ги како се чувствуваат, зошто младите секојдневно вадат визи за да си заминат од државата. Жално е ова што го поддржувате. Криминал на векот е овој што сакате да го направите. Благодарам. Фалеминдерит. Ви благодарам. Следна за збор е колешката Даниела Христова.